Од куполата пратениците се вратија во салата Македонија, која е реновирана со нова технологија. Така, сега пратениците по истекувањето на времето веќе не може да говорат, оди микрофонот сам се исклучува. Говорниците да имаат предвид дека времето се покажува на екран, за да може да следат и системот кој ќе истече време самиот по себе исклучува. Пратениците кои зборуваат на говорница пред себе имаат мерач на време и покажува колку време имат и колку... Премиерот често ја забораваше картицата за наговорница, па се шеташ ни собраниската сала. Ќе навикнеме сите со процедурата, оти така е технологијата. Пратеникот Драган Ковачки се појави со транспарент на говорницата, но имаше проблеми со истиот. Не, па ќе го држам. То прво ќе мора да се договорите со пратеникот Ковачки, кој што вели дека сум се кријал од медиуми, а вие велите дека ме носеле по медиуми. Така да сега сум бил на медиуми или не сум бил на медиуми, да седнете да се договорите, па трет пратеник нека каже сум бил или не сум бил. Опозицијата обвини дека се поставуваат нарачани прашања. Предпоставувам дека јавноста, па и вие горе во галерија и ние, требаше да им доловате на нирвана во која што нашата држава се наоѓа, но неуспешен обид. Па да ги вратиме овај представниците на владата и парламентарното мнозинство во суровата реалност и во најголемата криза која што ја доживува Република Македонија од својата независност до сега, а се поради нивната исклучителна неспособност, невидена неспособност. Таа нирвана, предпоставувам, ја имаат затоа што веќе се закотвија и заборавија и на граѓаните, се закотвија во владата во која што, нели, ружна им беше, ама сега многу им се допаѓа. Беа две прашања, неколку алузии и неколку невистини, меѓутоа парламентарната демократија тоа го возможува секогаш. Секоја последна недела во месецот пратениците имаат можност да поставуваат прашања до владата, а тие може да одговорат веднаш или писмено да достават одговор до пратениците.